Имаме многу што да се зборува и мислам дека е подобро секој ден да имаме овакви активности, настани и за секој, посебно по секоја област да се зборува, бидејќи има проблеми реално и во областа на инфраструктурата и со домување, образованието пред се. И ако почнеме за се да зборуваме, навистина нема да дојдеме до еден заклучок и, нели, да можеме се да си кажеме тоа што ни лежи пред се на душа и тоа што не боле. Јас тука сакам само да спомнам дека претходно што го кажа градоначалникот, нели, туторската поддршка што ја има за учениците Роми, ја водиме ние како организација. И секогаш од училиштата ни кажуваат дека реално има потреба таа истата да продолжи, бидејќи голем дел од децата првачиња што се Роми не го знаат македонскиот јазик и со тоа не можат, нели, да ги слушаат и да научат нешто од наставничките со процесот, нели, што им се објаснува и со тоа назадуваат и не можат да одат понатака и напред. Овде овој процес мислам дека е за поздравување и дека треба навистина да се работи подолг период со тие дечиња, за да можат, нели, да го совладаат јазикот и да бидат заедно со другите деца и да можат, нели, повеќе и да се дружат. Тука исто е важна и инклузијата помеѓу нив. Исто така, претходно спомнавме, нели, дивоградби во ромската заедница. Тука сепак проблемот е институционален, од причини што, нели, кажавме дека секој сака, нели, и да си плати данок, и струја, и вода, во зависност, нели, од социјалната ситуација во која што се наоѓа. Но исто така има тука и еден друг проблем, бидејќи ромската заедница нема детален урбанистички план. И тука некој доколку и да сака да се изгради, да, малото нема детален урбанистички план и доколку некој сака и легално да се изгради куќа, не е во можност тоа да го направи и мора да биде и на илегален начин. Исто така, ние како невладини организации, кога сакаме, нели, некој донаторски проект да асфалтираме улица, тоа не ни е овозможено од причини што нема детален урбанистички план. Овде, значи, и од тоа одеме назад, закочуваме со нашите приоритети кои што ги имаме, бидејќи институционално некои проблеми сѐ уште не се решени, што ја води заедницата наназад.